Почнаа подготовките на есенскиот шампион во женската фудбалска лига ЖФК Кочани за пролетната полусезона. Стручниот штаб на првиот тренинг ги повика досегашните играчи, но и четирите нови засилувања. Значи, на првиот тренинг, на првата прозивка, освен три девојчиња кои што отсуствуваат од оправдани причини, се јавија сите, заедно со новите засилувања, кои што се надеваме дека со тие засилувања оваа година женскиот фудбалски клуб Кочани ќе атакува на двојната круна во Македонската фудбалска лига за жени. Александра Марковска од Тиверија и Статов, Христина Џулевска и Јасмина Стојановска од Победа Прилеп и голманот Оливера Арсова од екипата на Борец од Велес се четирите нови засилувања за ЖФК Кочани во пролетната полусезона. Доаѓам од Скопје. Сум трета година и сега тренирам во Кочани, само што започнав. Играм за репрезентацијата до 17 години. На некои пријателски турнири до 19 и сега секако одам понатаму. Сега. Со Кочани, што очекуваш? Па, добри резултати и да го освоиме првото место и да играме Лига шампиони. Бев член на ЖФК Победа, сега за ЖФК Кочани. Исто така сум член и на У19 репрезентација. И се надевам на добар успех оваа сезона во овој клуб. Освојувањето со Кочани? Да. Победа со сите екипи, посебно со Оризари и Струмица, кои се едни од подобрите и се борат за првото место. Доаѓам од Победа Прилеп. Сега за шампионите, се надеваме дека ќе бидат шампиони, затоа и дојдовме тука. Играм на позицијата бек. Тренерот Јовановски смета дека новите засилувања би требало да бидат гаранција за остварување на зацртаните цели. Значи, заедно со нашите кои што го постигна успехот минатата полусезона, заедно со овие појачувања се надеваме дека успешно ќе стартуваме и успешно ќе ги доведеме при крај првенството и Купот на Македонија. ЖФК Кочани стартува со интензивни тренинзи до сабота, што ќе се одржуваат два пати дневно. Во предпладневниот термин на градскиот стадион Никола Мантов, а во попладневниот во спортската сала во Основното училиште Никола Карев.